Полициската станица Кочани поднесе кривична пријава против АК 32 години од Кочани поради постојање основано сомнение дека сторил кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги и психотропни субстанции. На 29. ноември 2013 година, од страна на полициски службеници е извршен преглед над АК, при што кај него се пронајдени 2,63 грама марихуана, која истиот неовластено ја набавил во текот на ноември 2013 година со намера да ја препродаде. Полициската станица Кочани поднесе кривична пријава и против ДПТУ Универзал Јанник Доел и НН 33 години од Кочани за сторено кривично дело фалсификување исправа. На 10. април 2013 година, второпријавената во својствено одговорно лице управител на ДПТУ Универзал Јанник во име на правопријавениот употребила две лажни исправи како вистински за да ја одјави вработената ЖГ од Кочани. Пријавената НН во Центарот за вработување Кочани доставила спогодба за престанок на работен однос и изјава од ЖГ за доброволен прекин на работен однос без основ и согласност од одјавено лице, односно наведените лажни исправи не се подпишани од страна на работникот. Врз основа на лажните исправи е извршена промена на евиденција за вработени лица, при што работникот е одјавен од работен однос и евидира како невработено лице.